Љубителите на спортот кои во недела решија да ги проследат двата футсал натпревара, сигурно не погрешија, бидејќи имаа прилика да уживаат во неизвесни и мощне интересни дуели на најдобрите футсал екипи во Македонија. Во бараш натпреварот за пополнување на првата футсал лига, Мал Ајакс од Штип по неколку пресврти го победи Цико од Стојаково со 4:2 и се обезбеди прволигашки статус за наредната натпреварувачка сезона. Штипјани без подобар противник во текот на сите 40 минути ја имаа со двојно поголем процент топката во свои нозе и на крајот заслужено се радуваа заедно со 50-тина навивачи од градот под Исарот. Шлагер на денот беше финалето за Купот на Македонија, во кое се сретнаа екипите на СЕ Универзитетот Тетово и Црна река од Кавадарци. Навивачите на двете екипи ја исполнија спортската сала до последното место и создадоа пеколна атмосфера. Први во водство на финалето дојдоа тетовчани, и тоа преку капитенот Рамадани, кој од слободен удар биеше прецизно и силно. Потоа следуваа уште два гола во мрежата на кавадарчани, и кога сите мислеа дека натпреварот резултатски е решен, кавадарчани се разбудија и во финишот постигнаа три гола, но успеа само да го ублажат поразот со конечните 5:3 од СЕ Универзитетот. Пехарот на Футсал Федерацијата на Македонија за освоениот куп на тетовчани им го предаде пратеникот Иван Иванов.